Шефот на државата со повик до лидерите и пратениците да ги стават државните пред партиските интереси. Пораката Пендаровски ја прати на конференција за Европска иднина на земјата во присуство на странските амбасадори, подсетувајќи дека во моментот врвен приоритет се уставните измени, прашање за кое нема консензус меѓу власта и опозицијата. Таа обврска е јасна и неспорна и таа обврска треба да ја завршиме со вклучувањето во Уставот на оние 3.500 наши граѓани кои на последниот попис се изјаснија за етнички бугари во преамбулата и во нормативниот дел на идентичен начин на кој беа вклучени предходно и другите делови од народи кои живеат кај нас. Во таа смисла ги повикувам сите проевропски политички партии и пратеници во собранието да го направат својот избор. А тој избор е едноставен. Или интересите на партијата, или Европската иднина на македонската држава. На повикот се приклучија и дел од присутните амбасадори кои очекуваат политичарите да ги следат стратешките цели на Северна Македонија. Сакам да повикам на отвореност, политичка одговорност и да се имаат предвид долгорочните цели и интереси на оваа земја и незината иднина во рамките на Европската Унија. Гир не зборуваше само за уставните измени, туку и за потребата од динамизирање на реформите. Прашање кое го начна и шефот на државата. Додека сме фокусирани врз уставните промени, треба внимателно да ги разгледаме сите забелешки кои произлегуваат од процесот на скрининг, затоа што понатаму ќе мора да бидеме подготвени на процес во кој не смееме да симулираме реформи, туку вистински да го менуваме нашиот систем. Симулацијата на реформи не само што не е во интерес на македонските граѓани, туку е и невозможна во услови кога промените ќе бидат детално контролирани од европските институции. Во тој процес сакам посебно да ја нагласам важноста да изградиме функционална правна држава и далеку поуспешна борба со организираниот криминал и високата корупција. Неопходна е искрена посветеност од сите за справување со корупцијата. Ќе нема пократки патишта кон Европската Унија. Високополаризираната политичка дебата треба да се замени со конструктивен политички диалог за да се изгради национален консензус за ЕУ интеграцијата. Повикот за мобилизирање на сите политички сили заради Европската иднина на земјата е резултат и на потребата од забрзување на проширувањето кон Западен Балкан, кое засега се движи бавно. Предупредувањата се дека таквата ситуација, комбинирана со руското пропагандно и кинеското економско влијание, како и со континуираното намалување на поддршката на јавноста за влез во Европската Унија, може да доведе до состојба во која позицијата и влијанието на ЕУ во регионот ќе го заземе некој друг глобален играч. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.